Во еден агол на Битпазар во Скопје, повеќе од 50 години, едно семејство ја чува слатката традиција. Со приближувањето на празникот Бајрам, оваа мала продавница добива посебна живост. Верните муштерии се враќаат секој празник за свежи кори, кадаиф и јуфки. За ова семејство, овој занает не е само начин на живот, туку и одговорност да се зачува традицијата. Околу 50 години, уште дедо ми покојниот додека бил жив, тој го отворил, татко ми го водел со неговите двајца браќа и така постепено оди од генерација на генерација, од колено на колено. Продолжува традицијата. Продолжува традицијата, така. Се трудиме муштериите да бидат задоволни со квалитет и се трудиме да имаме секогаш најдобри кори. За сите празници има работа, а пошто во Македонија имаме многу празници и слави, така да секогаш се движи. Нормално дека нема волкави гужви како за Бајрам, ама имаме редовно работа. Има клиенти кои веќе 10 години по ред доаѓаат во овој дуќан, бидејќи, како што велат, производите тука се свежи и најдобри. Bakllava kom ble edhe arra. Po përgatitni hala në shtëpi bakllava? I blejnë të gatshme, mirë po përgatit ka shumë, shumë punë ka për përgatit, shumë pak tash përgatitet ashtu, tradicionale. Па, тука најубаво, тука зимаме, тука сме научили, најсигурно е. Колку години по ред купувате тука? Многу, многу, од кога постои. Приближно колку време постои? Па ја за мене лично 10 години, да, ја што купувам редовно тука. Секоја година од тука купувам. И чекате? Прекрасни се, прекрасни се. Да направиме малце реклама, прекрасни се, да. Па најубаво овде корите за баклава се, најубаво. Од сите. И затоа само тука земам. Колку време купувате тука? Па од време, што се вика, со години. Со години. И покрај бројните предизвици на модерното време и фактот што традиционалните занаети стануваат се поретки, ова семејство останува решено да го продолжи патот започнат пред децении.